Скапо е. Повеќе од 500 евра во месецот се потребни за едно 4-члено семејство да ги обезбеди потребните работи. Ова се коментарите на дел од граѓаните кои ги анкетиравме откако завршија со пазарењето. Велат крај нема на поскапувањето и стравуваат дека овој тренд ќе продолжи. Има зголемување. 50.000 месечно. За четворочлено семејство. Кушничката, корпата. Капо, како што викаат овие Србиве, нашиве комши, викаат свакок дана све више и више напредуваме, значи цените исто така напредуваат. Плата ако плата е доволна, меѓутоа многу малку останува за до крај. И додека граѓаните се жалат на високи цени, паралелно во собранието се турка по високото ДДВ за прехранбени производи кои не се основни. Листата на производи каде ќе биде направена корекција е долга, меѓу нив се и наполитанките, вафлите, пармезанот, гумените, бомбони, видови риби, брашното од соја, тропското овошје, посебни сорти на сирење и уште многу други. Народната банка пак продолжува со зголемувањето на каматната стапка на благеничките записи како механизам за заштита од инфлаторни притисоци. Според експертите, основната каматна стапка досега е на висока во последните неколку години. Од оваа камата зависи во која насока ќе се движат каматите и на кредитите и на депозитите. До сега некои од банките ги поскапеа услугите. Сепак, министерот за економија Бектеши очекува за овој месец инфлацијата да биде пониска од предходниот, но вели дека се преговара со сите засегнати страни за креирањето на нови мерки за заштита од ценовни шокови. За какви мерки станува збор, дали повторно ќе има корекции кај маржите или пак замрзнување на цените, Бектеши не откри. Согласно прелиминарните податоци што ние како Министерство за економија ги поседуваме, значи ќе има дополнително намалување на инфлацијата. Моментално се дизајнираат мерките, се прават предлози од сите засегнати страни, сите тие што се вклучени во дизајнирање на мерките. Инаку изминатиот период, цените доживеа сериозен скок. Инфлацијата рушеше рекорди. Во октомври лани достигна до речиси 20%. Од почетокот на оваа година почна благо да се намалува и конечно во јуни. Статистика објави едноцифрена бројка од 9,3%. Но предвидувањата се дека и оваа грејна сезона ќе има скок кај цените на енергенсите, а со тоа и на храната. Високи бројки како лани не се очекуваат, но сепак следат тешки месеци.